Секој најодговорно да ги почитува мерките за лична заштита. Влегуваме во клучниот период во борбата против коронавирусот. Сега е најважно секој од нас, без исклучок, постојано и доследно да ги почитува мерките за заштита. Ако сега се посветиме сите преку строго преземање лична заштита, ќе успееме бројот на новозаболени да го сведеме на минимум. Ако тоа не го сториме, ни претстои долга и тешка борба со вирусот и закана по нашето здравје, нашата економија и нашето секојдневие. Вирусот е тука, опасен е, иако е јасно дека мал број граѓани имаат симптоми од него. Но тука нема правила. Секој од нас е под потенцијален здравствен ризик. Затоа оваа битка можеме да ја добиеме само ако сите, без оправдувања, ги почитуваме мерките воведени од здравството и епидемиолозите. Едноставно е, или сега ќе воведеме целосна контрола врз епидемијата, или уште долго време ќе се бориме со ризиците. Само од нас и од никој друг зависи каков ќе биде исходот на оваа битка. Убедени сме дека ќе успееме, заедно ќе го совладаме невидливиот непријател. Затоа сите да носиме маски, да држиме дистанца и редовно да дезинфицираме, да го штитиме нашето здравје, а со тоа ќе го штитиме и јавното здравје.